Се создаваат потребите сега, тие можат да ги решат, а со други средства тоа или е тешко, или воопшто невозможно. Па, на пример, да се подигнат многу големи товари и да се пренесат на некои огромни растојанија или едноставно да се подигнат големи товари за некоја испорака. Има проблем со големи неделиви товари. Еве. Или, на пример, задача за долго време да се остане во воздухот за мониторинг, на пример, да речеме, атмосферски сателити, така наречени. Просто дури обичен дирижабл, тој поради тоа што на мала брзина троши малку енергија, односно на весенската воопшто не троши ништо. И оваа предност на дирижаблот, така да се каже, постои и затоа има интерес за нив во сферата на мониторингот.